Почитувана колешке, вешто се обидовте да ја оттргнете јавноста од клучниот проблем. Зошто не го почитувате законот кој што ви го цитирав, односно владата и министрите кои што вие ги предлагате и ги поддржувате, не достават извештај каде се парите потрошени? За тоа станува збор. А за градење бараки од стиропор и пластика, знаеме кај што се случува. Меѓутоа, да не зборуваме за ова. И она што вие го кажувате, дека имате постигнато одредени резултати, компаративно, ако видиме, сме најслаби и по бруто домашниот производ, и по сите ставки во околината, односно во соседството, а да не зборуваме понатаму. Вешто се обидувате да ја оттргнете точката каде што ве боли. Не давате извештај согласно Уставот и позитивните законски прописи, каде ги трошите парите во време на криза, односно здравствена криза, економска криза, енергетска криза и она што вие не сакате да ја признаете дека има политичка криза. Тука е проблемот, бидејќи милијарда и 100 милиони евра во една година потрошени, немате извештај, односно немате покритие каде се потрошени. Благодарам. Има збор пратеничката Гордана Силјановска.